Супер, нека ви се. Ајде. 130.000 евра инвестира Општина Штип во изградба на патна инфраструктура во Дузлачки рид. Обврската произлегува од завршениот процес на легализација. Откако државата им го призна правото на сопственост на овдешните жители, општините имаа обврска да ја средат инфраструктурата. Проблемите беа од комунален карактер. Значи, порано нема ни водовод, нема канализација, нема асфалтирани улици. Значи, тука има многу деца. Ова е млада населба и мора да кажам дека изградбата на инфраструктурата беше наш приоритет. Пред десетина дена ја завршивме улицата, значи, во Дузлачки рид, тоа е главна улица. Мислам дека ги олеснивме маките на луѓето и им помогнавме на овие луѓе кои навистина не бараа многу. Бараа само да имаат пристојни услови за живеење. Во овој дел од градот има околу 40 куќи изградени пред 20 па и 30 години. Нас многу значи. Значи, во може да значи за нас и живот, затоа што стварно ни такси не ни се качуваше, ни можеше брза помош или да се запале некоја куќа, може да не може да дојде, значи, пожарна. Во е за нас навистина многу. Сега е добро. Од ова е подобро здравје. Никогаш поарно не е било. Децата боси од кеф, де чист асфалт, убав и боси од горе до доле. Во Општина Штип беа поднесени 12.000 барања за легализација на дивоградби. Со продолжување на рокот поднесени се дополнителни 1400 барања, односно вкупно 13.400 објекти. Половината и повеќе од нив се легализирани, а општината ја заврши обврската за инфраструктурно уредување. Од понеделник ќе се асфалтира во населбата Баби, а вчера и завчера се асфалтираа два привода до манастирот Света Недела.